Но и покрај силната поддршка од општината, раководството на ФК Брегалница, предводено од Ангел Бојаџиев, не ги оправда очекувањата на граѓаните, а клубот испадна од најсилната лига. Затоа советниците од СДСМ и коалицијата побараа одговорност од Бојаџиев за неговото неуспешно раководење со клубот. Советот на општина Штип едногласно одлучи доделувањето на финансиски средства на клубот да го услови со разрешување на Бојаџиев и назначување на ново раководство на клубот. И наместо да покаже доблест и самиот да ја преземе одговорноста за лошото менаџирање, Бојаџиев обвинува за некаков политички пазар околу неговото разрешување. СДСМ Штип ниту влегувала, ниту ќе влегува во непринципиелни и неприфатливи коалиции, најмалку со ВМРО-ДПМНЕ. Но, кога е во прашање интересот на граѓаните, подготвени сме да иницираме и прифатиме иницијативи кои се во насока на штитење на јавниот интерес. И во иднина ќе работиме на подобрување на животот и спортот во Штип, а за конкретниот случај со фудбалскиот клуб Брегалница, наскоро ќе иницираме тематска трибина за анализа и надминување на состојбите во фудбалскиот клуб Брегалница и нејзино враќање на местото кое го заслужува.